Добро вечер, Македонија. Јас сум Кристина Димитри. Секоја среда и сабота заедно со вас чекориме кон премиите на Лото 7 и Џокер. Вечерва седумката изнесува над 10 милиони денари. Сума гарантирана од Државна лотарија. Пред да започнеме со излекувањето, да ја представам жири комисијата која ќе се грижи за регуларноста на излекувањето. На чело е претседателката Билјана. Повели. Ти благодарам, Кристина. Сè е подготвено и оваа вечер. Може да започнеме и да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Ви благодарам. А вие, доколку ги уплативте вашите среќни броеви, останете со нас до крај. Пред да започнеме со излекувањето, да погледнеме како играла Македонија. Жири комисија. За вечерашното 48-мо коло, вкупната уплата изнесува 2.636.670 денари. Бројот на одиграни комбинации е 87.889. Фондот на добивки изнесува 1.318.335 денари и фондот за седумка 11.099.000 денари. Ви благодарам. Подготвени сме, топчињата нека паднат токму сега. Драги лотопријатели, ви посакувам многу среќа во вечерашното коло. И веќе сме во исчекување на првиот лотоброј. Првиот лотоброј е бројот 36. Запишете. 36. Вториот извлечен лотоброј е бројот 21. За сега имаме 36 и 21. Да видиме кој ќе биде следниот извлечен лотоброј. А тоа е бројот 17. Да видиме што ќе ни донесе четвртиот лотоброј. А тоа е бројот 33. Веќе ни донесе 32 четворки во вредност од 300 денари. На ред е петиот лотоброј. Го извлековме бројот 7. А бројот 7 ни донесе четири петки и многу четворки. Следниот извлечен лотоброј е бројот 6. Сѐ уште немаме шестка, имаме 21 петка и многу четворки. Седмиот извлечен лотоброј е бројот 8. Немаме седумка, немаме шестка, имаме петки, четворки. Лотоброевите се 36, 21, 17, 33, 7, 6, 8. Да ја погледнеме лотокомбинацијата. Лотокомбинацијата гласи: 6, 7, 8, 17, 21, 33, 36. А сега да го погледнеме неофицијалниот извештај. Жири комисија. Неофицијалниот извештај за првата игра ни кажува оваа вечер дека со 6 и со 7 погодоци добивки немаме. Со 5 погодоци имаме 57 добивки, вредност на добивката е 8549 денари. Со 4 погодока имаме 1146 добивки, вредност на добивката е 300 денари. Очекуван фонд за добивка со 7 погодоци во следното коло изнесува 11.435.000 денари. Честитки до сите. Ви благодарам, жири комисија, честитки од мене и од целиот тим на Државна лотарија и на Канал 5 телевизија. А до сите оние кои вечерва не си остварија добивка, ве очекуваме во некое наше следно излекување. Фанови на големи добивки, Светското првенство 2026 е во полн ек, а вие имате многу шанси за добивки на вашата омилена страница megawin.mk. Награден фонд од 15.000 денари. Колку повеќе се искачува купот, толку повисока загарантирана награда ќе освоите. Само на megawin.mk. Преку реализација на бројни донаторски активности, Државна лотарија придонесува за подобрување на условите за работата на институциите, поддршка на ранливи категории граѓани и поттикнување на проекти кои создаваат трајни вредности за заедницата. На овој начин, покрај својата основна дејност, Државна лотарија активно учествува во градење на подобро општество. Донациите претставуваат дел од заложбите на Државна лотарија за унапредување на квалитетот на животот и поддршката на општото добро и одржливиот развој на Република Македонија. Режија, да го погледнеме видеото. Со Државна лотарија среќата е насекаде. Затоа, без разлика во кој дел на Македонија се наоѓате, посетете го најблиското продажно место на Државна лотарија и купете го вашиот омилен лоз. Со мала сума може да освоите големи премии. А сега стигнавме до играта Џокер. Најпрво да ја погледнеме уплатата. Жири комисија. Уплатата за втората игра Џокер изнесува 422.340 денари. Фондот на добивка изнесува 211.170 денари и фондот за добивка со шест погодоци е 1 милион денари. Ви благодарам. Спремни сме, топчињата нека паднат токму сега. А на сите Џокер играчи им посакувам многу среќа. Првиот Џокер број е бројот 4, 5, 0, 0, 7 и 2. Џокер комбинацијата гласи: 4, 5, 0, 0, 7, 2. Ќе повторам уште еднаш: 4, 5, 0, 0, 7, 2. А сега веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Жири комисија. Неофицијалниот извештај за втората игра Џокер ни кажува дека добивки со шест и со пет погодоци немаме. Вредност на добивките е 4673 денари. Со три погодока имаме 30 добивки. Вредност на добивките е 935 денари. Со два погодока имаме 259 добивки. Вредноста на добивките е 108 денари. И со еден погодок имаме 2366 добивки. Вредноста на добивките е 30 денари. Очекуван фонд за добивка со шест погодоци за следното коло изнесува 1 милион денари. Честитаме. Ви благодарам, жири комисија, што секогаш се грижите за регуларноста на игрите на среќа на Државна лотарија. Честитки од мене и од целиот тим на Државна лотарија и Канал 5 телевизија. А сега една информација за Мега Вин караванот. Мега Вин караванот за светското првенство ве поканува да ни се придружите утре во Скопје на градскиот плоштад, во петок во Тетово и Гостивар на продажните места и во сабота повторно во Скопје, каде заедно ќе ја почувствуваме фудбалската атмосфера и ќе уживаме во забавата. Би ви посакала среќа во некое наше следно излекување на сите оние кои вечерва не си остварија добивка, а на сите останати им упатувам честитки и сите ве поканувам да бидете со нас секоја среда и сабота во 20 часот на Канал 5 телевизија. Играј одговорно. Државна лотарија.